Živeam kako što znam, slobodan mi sam. Živeam kako što znam, slobodan mi sam. Živeam kako što znam, slobodan mi sam. Kako što znam, slobodan mi sam. Kako što znam. Еве сме назад во студиото и време е да ја отвориме нашата втора тема во Македонија денес. Би рекла на вистина многу важна, па и драго ми е дека имаме можност да разговараме на истата. На 21 февруари со почеток во 12 часот на Универзитетот ЕФТА ќе се одржи трибина посветена на македонската литература за деца и млади. Оваа тема сме отварали досега во рамки на нашата емисија, но сепак претпоставувам дека е важно постојано да се говори на истата, заради тоа што ова е еден сосема важен, може би и клучен дел кога станува збор за образованието и воспитувањето на децата. Нормално дека најмладите тие се нашата иднина и посебно внимание не само родителите, туку и сите тие што се дел од нивниот воспитно-образовен процес, мораат да обратат на вистина големо внимание по ова прашање. Истата тема ќе отвориме со моите следни соговорници на трибината. Нормално ќе земат свое учество не само тие, туку и други личности што се дел од овој книжевен наш свет. Но со нас денеска ова утро во студиото им посакувам добри ден на професор доктор Елизабета Бандиловска од Педагошкиот факултет Свети Климент Охридски во Скопје, која што предава предмети од областта на македонскиот јазик и е раководител на Институтот за предучилишно воспитание токму во тој период од 2016 до 2020 година, воедно и член на Советот за македонски јазик при Министерството за култура. Добро утро и добре дојдовте. И со нас во студиото исто така професор доктор Мито Спасевски, исто од Педагошкиот факултет Свети Климент Охридски во Скопје, кој што е доктор по филолошки науки од областта на книжевноста, предава предмети од областта на книжевноста, јазикот и говорот, и е основач на првото научно списание за книжевност за деца во Република Македонија, Дзуница. Драго ми е што сте мои гости ова утро, уште еднаш добри деде за двајцата, се надевам дека се чувствувате убаво во нашето студио. Благодарам, исклучително убаво се чувствуваме од домакинети на некој начин и еве можност да искажеме благодарност што сме дел од овој утрински амбиент.
Да ги поздравиме вашите почитувани гледачи и да посакаме растежот на 24 да се проектира со нови комуникации на овој план. Ви благодарам за убавите зборови, ви благодарам што прифативте поканата, затоа што, како што реков во најавата, навистина тоа го мислам, ова е исклучително важна тема за која што треба постојано и редовно да зборуваме. Македонската литература за деца е една убава трибина каде што ќе можете своите знаења, своите мислења на истата да ги споделите. Па, еве, ајде најнапред само накратко, како се ова ќе биде организирано и зошто прецимовте желба и вие да бидете дел од настанот? Темата е трајно актуелна и мислам дека можеби одделните повремени свртувања на ова прашање укажуваат повеќе на нашата негрижа на еден и на други начин, отоа што на една континуирана грижа. Мислам дека станува збор за подрачје, делот на книжевноста за деца и делот на јазикот како еден крвоток во книжевноста за деца е прашање кое што е исклучително актуелно. Во таа смисла е и утрешната трибина што ќе се организира во рамки на Универзитетот ЕФТА, чии организатори се Фондацијата Македонија Презент и Издавачката куќа Феникс. Вие веќе навестивте, трибината ќе ја води колегата Христо Петревски, учествуваат еминентни представници во чии творечки опус се перцепциите, разгледбите, согледбите на прашањето за книжевноста за деца. Сметаме дека и должни сме во секој случај и на ова поглавје, на ова прашање да му посветиме достојно и долично внимание, со оглед на тоа што станува збор за една духовна храна за нашата најмлада популација, која зависи во која смисла нели ќе однегуваме. Книжевноста за деца и јазикот испреплетен и вткаен во книжевноста за деца еден извор гејзер од кого се напојуваат младите читатели и во таа смисла мислам дека сме должници на ова прашање да му посветуваме континуирано внимание. Внимание, да. Ете и нашите гледачи слушаат дека ќе отворите една ваква тема, како што рековме, еминентни имиња од истата ова област, и сега како ние тоа треба да го сватиме или прецепираме, дека станува збор за некаква си алармантна ситуација што се однесува до литературата на децата во негативна смисла, или дека едноставно е потребно постојано, како што реков, да се споделуваат вашите мислења со цел да одиме напред. Би дале ли оценка, се наоѓаме на некое добро ниво кое што треба да го надградуваме, или се наоѓаме на некое и не така добро ниво кое што треба да го доведеме во една убава и добра и квалитетна позиција? А може би во моментов да, литературата за деца е малку во втор план ставена во односно на литература што е некако во постојан подем, белетристика или литература што ја читаат возрастните, може би некоја полесна литература. Ако го споредиме овој период на творештво последниве години, да речеме, може би со творештвото за деца пред 20 на 30 години, кога имаше една вистинска експанзија на литературни творби за деца, со кои што растеа подоцни генерации, и особено тие книги, тие читива, да речеме, се користеа како школски лектири, се забележува една стагнација во творештвото, особено во тоа творештво и во присуството на творештвото за деца во од наши автори во школскиот систем. Така што може би тука треба да се насочи вниманието и да се активираат сите механизми, да се разбуди не само читателската публика во однос на читање, творење, пишување, туку и навистина да се насочи може би дел од писателите да творат повеќе за деца, особено недостигаат во таа, ми се чини, во таа смисла млади писатели кои што би пишувале за деца. Некако тоа е ставено малку на маргините во однос на сето друго што се случува, проза, поезија. Значи, младите писатели се малку тргнати настрана, треба да се проработи токму на тоа будење, а мислам дека постои желба, само може би треба повеќе потик, повеќе мотивација, особено во денешниве услови на современ живот. Да, но човек треба и да знае сето тоа да го направи на вистински начин. Баш и со други писатели сме говореле на таа тема дека не е лесно да бидете автор, пушта помалку автор за деца. Вие сосема сте компетентни да дадете коментар токму на ова. Еве, рековме, младите можеби не толку имаат храброст или не се нафаќаат ете да ја носат таа улога да бидат автори на литература за деца. Што се треба да поседува еден автор кој што би создавал литература за деца, а таа да биде квалитетна? Па, првично, знаете, литературата за деца според нај големите достоинственици кои ја проучуваат во светски контекст,
од аспект на лингвистика, на книжевност, на социологија, на педагогија, на филозофија и на икс други интердисциплинарни присмотри, е своевидна феноменологија, така е прогласена. И постои една детерминација дека да се пишува творештво за деца исто како за возрастни, но уште малку повеќе посложено. Многумина се впуштиле во ова искушение, малкумина издржале. Литературата за деца е еден спецификум. Отука, поради бројни причини, може би во последно време таа регрутна база на нови автори, рече си е во некое затише, на нови млади автори. Професорката тоа го апострофира, ние го апострофираме во бројни пригоди, нема возобнова. Нашите автори за деца сега се во, да речем, 50-та, 60-та деценија. Немаме расадник на нови автори. Ме прашавте поради што бројни фактори. Знаете, првично всадената дарба е основниот носечки генератор, но проширувањето на творечките хоризонти, усетот затворење, поимање, абсорпција на сознанијата, што е тоа книжевност за деца? Книжевност за деца се разбира е во еден постојанен протек на развој. Оно што се создавало децени и наназад, може да биде само база, но ова современа урбана доба има свој императив, творечки императив, и таа бара нови коректури творечки. Затајуваме. Мислам, тоа големо книжевно плодиште за деца на некој начин не се разгранува со она динамика со која што треба. И во родовски, и во жанровска смисла, и во однос на таа млада популација, и мислам дека прашавте дали е алармантно. Не, но тука сме некаде. Ние постојано во вакви пригоди се обидуваме да го артикулираме прашањето. И од тука и насловот на оваа трибина е насловен литературата за деца и млади овде и сега. Да. Помалку или повеќе оваа формулација апострофира на потребата и како обштествен процес стимулирањето на книжевноста за деца, зашто таа е неодделив дел од мечиниот јазик. Како ќе говориме за самоидентификација на младата популација која што е надвор од својот мајчин јазик и од својата книжевна уметност. Да, сепак според еве сето ова што го кажавте, нормално сите ние знаеме дека имаме македонски автори кои што понудиле и нудат се уште како квалитетна литература посветена на децата која што ги почитува докрај сите пред се правила, а потоа и она што го кажавте, талентот кој што мора да го имате за тоа да го создадете. Но еве да започнеме од родителите кои што можеби се клучна алка посебно во на најрана возраст, уште пред да започне образовниот процес, тие се оние кои што треба за своите деца да одберат соодветна литература, да ја доближа до нив, се со цел тие да ги стекнат оние први навики, па и понатаму да имаат желба за нешто плюс. Би рекле дека е лесно еден родител да направи таков избор кога ќе влезе во нашите книжарници или не толку лесно? Па, прашањето е така доста интересно од повеќе аспекти. Може би денес да младиот родител ќе се запраша што би одбрал за своето дете, да, што е за читање, квалитетно? Што е навистина добро, квалитетно. Да. Некако, дури кога станува збор еве за книгите, за читањето, сите се обидуваме да следиме некоја мода, она што е тренд во светот, па и доаѓа нормално и кај нас. И како да забораваме на нашите собствени вредности, но на што ние го имаме како вредност литературна, книжевна, не забораваме нашата традиција и ние многу често во дискусиите со професорот, особено кога имаме дипломски работи, го потенцираме тоа дека го забораваме нашето народно творештво, забораваме она што го имаме ние како основа за детската литература, особено знаејќи дека токму народното творештво, сказните, бајките се основа всушност на литературата за деца, и се не само можеби од школскиот систем, од целокупното образование, па и од родителите малку понастрана тргнато токму тоа народно творештво, еве да речеме во овој контекст ќе ги споменам приказните на Цепенков. Ретко кој родител, да речеме, би купил некоја книга од Цепенков или би му ги читал тие приказни на детето. Сите некако се насочуваме кон она што е светска класика. Да, тоа е во ред. Меѓутоа, мора малку да обрнеме внимание и на она што е наше, особено затоа што на тој начин, погледнато од јазичен аспект, ние ги забораваме нашите убави македонски зборови. Се стремиме кон она секога што е туѓо, гледаме таму квалитетот, а забораваме на она што ние го имаме како вредност. И тоа подоцна или понатаму во развојот, особено во тој високообразовани школски развој, се одразува од јазичен аспект врз
учениците врз студентите, затоа што почнуваат да заборават голем дел од мајчините, од зборовите што ние ги имаме како основа во нашиот македонскиот стандарден јазик. Така што верувам дека со, еве, може би треба да се поработи на тоа да се збогати литературата, да се во духот на современиот јазик некои од тие постари текстови, особено од народните приказни, да речеме, да се осовремена, да се доближат до младите читатели и до родителите, па сето тоа да се искомбинира, да не бидеме само слепо да го следиме трендот на светската книжевност за деца, да ја оставиме настрана на нашата македонската народна книжевност. Имаме преубаво богатство од македонски творби кои што за жал стојат на маргините, не само во истражување, туку и во пристапот до читатели, особено до младата читателска публика. Да, а како што реков, среќни сме што имаме вистински квалитетни автори и исто такви дела, но ете, професорката ги спомена трендовите. Понекогаш и за родителите е тешко да се изборат со своите деца во некои убедување или докажувања што е тоа што тие сакаат да го земат во своите раце. Нормално тука се и медиумите, тука е сето она што е екранизирано, па како приказна со самото тоа станува автоматски најпривлечно за децата. Сепак да се одберат тие наши теми и да се чита литература за деца која што е создадена на македонски јазик, претпоставувам дека во голема мера се разликува од колку детето да земе во рака нешто што е преведено. Да не бидам погрешно сватена, тоа не значи дека ние имаме лоши или недоволно добри преводи, но сепак ова се сосема две различни приказни. Еве уште малку подобро да ги објасниме на родителите колку тоа се разликува кога вие ќе земете нешто што е нели наше автентично или нешто што е можеби хит и актуелно во светски рамки, но сепак тоа е пред се преведено на македонски јазик. Па знаете, морам да признам, не дека таа светска уметност, светска книжевна уметност, како и сите други уметности, не плиснува со своите уметнички достоинства и вредности, да, и така натам. Би било невообичаено ако нашите размисли се во подруг контекст, но она што го нуди нашата матрицата на нашата македонска мајчина литература е од исклучително значење, бидејќи таа го толкува изворно обкружувањето на детето во светот на кој што му припаѓа од сите социокултурни и социолошки, педагошки и лингвистички аспекти. На наш дофат се постојано некои нови дела од светот, но тие од една страна располагаат со еден квантум на уметност, но од друга страна отсликуваат една друга социокултурна средина. Не она во која што треба да се создава матрицата на мајчинството, особено и преку јазикот, особено и она за која што професорката Бандиловска говореше во делот на народната литература. Ние многу по-воспевливо говориме за сказните на браќата Грим, на Шар Перо и така натаму, а напросто како да позабораваме дека имаме бисерно благо и големи достоинства во творештото и записите на Цепенков, на Шапкарев, на Милодиновци и на редица други угледни собирачи. И уште повеќе, имаме информации дека одделни наши автори преведени во странство се исклучително респектно прифатени, а кај нас на еден или на други начин тие се во некоја зона на маргините на литературата, колку заради тоа различните аспекти на поимање на нивното вреднувано творештво, тука и заради контекстите на времето на кое што му припаѓаме. И мислам дека, знаете, заборавивме што е тоа ученичка лектира, семејна лектира, библиотека во семејството, библиотека во училиштето, оние библиотеки кои што беа жариште и плодиште, нели, каде што ги имавме на дофат сите изданија и на претек, знаевме да си подариме за роденден книга, знаевме да ја удостоиме. Сега на еден и на други начин тоа полека како да испоснува, како да се исцедува. Ни треба, очигледно, еден поинтензивен, вие прашате на почетокот, но континуиран пристап во поимањето и всадувањето на љубовта кон книгата. Не може тоа со кампањи, со одделни поводни активности, со кратки проектни активности да се обезбеди. Станува збор за матрица на нашето јазично и културно живеење. Во моделирањето на детската личност се премоделираме себе си. Како ќе ја моделираме во отсутство на ете ваквите убави вредности за кои што говориме сега?
Да, ние вообичаено сакаме да зборуваме за различни типови на проблеми кои што ќе дојдат отпосле, меѓутоа времето потоа не можеме да го вратиме, доколку сето ова за кое што говорите го прескокнеме, тогаш е многу потешко да се работи на проблемите што подоцна доаѓаат. Младите автори, многу ми беше драго што слушнав, рековте ги има, има голем број на такви што се талентирани, но можеби фали малку поголем поттик, сериозно да се пристапи кон оваа тема и да се создава нова убава квалитетна литература македонска за деца. Вие сте во секојдневен контакт со пред се со вашите студенти, оние кои што може би утре ден ќе имаат таа улога, па можете еве да споделите со нас како и тие размислуваат, какви се нивните желби, ето што малку и околу темите, сакаат ли тие пред се да пишуваат може би на теми што се автентични за нашето поднебје, или може би нив им делува попривлечно нешто што замислуваат дека детето ќе го земе во својата рака, без разлика дали е, пак ќе кажам, автентично за нас овде како Македонија. Да, да, еве се обидуваме ние со професорот на работиме на тоа поле на во рамките на нашиот педагошки факултет да ги анимираме, да ги активираме студентите да пишуваат, да творат. Меѓутоа, да речеме лани за ланската прослава на 24 мај, патрони од на нашиот универзитет организиравме на поетска студентска манифестација, токму целта ни беше да ги потикнеме студентите на некој начин да почнат да пишуваат или ако веќе пишуваат, да го извадат своето творештво на површина, да го да го направат достапно, да. И можеби она што рековте вие повеќе се ориентираат во тоа пишување, целта ни беше да видиме како се каде и како се движат нивните размислувања во однос на творештвото, повеќе се насочени кон она што е поапстрактно. Она што нив во моментот, да речеме, на ова возраст студентска, додека се студенти, размислуваат за некои поапстрактни теми, многу малку среднавме творби кои што се однесуваа на литературата за деца, творештво за деца, иако има, значи, меѓутоа треба да се работи од најмала возраст за да можат децата да се насочат токму кон пишување на теми кои што ќе ги интересираат децата. Сепак останува примарна желбата не само на детето, може би повеќе на наставникот, особено во предучилишните установи, да ги насочува децата да читаат, да им ја всади таа љубов кон литературата, кон книгата воопшто, и веќе кога ќе почнат во најпрв почетен период од образованието, да почнат да пишуваат на теми кои што директно ќе бидат поврзани со детето и со детското во него. Сепак тоа е љубов и е желба и е работа која што треба да се негува од она школска возраст, затоа што понатаму веќе младиот човек се ориентира кон она што во моментот него го интересира. А тоа е, барем во она што ние досега го имавме, многу помалку се однесува на детето. Повеќе се однесува на современиот свет, на она што го мачи младиот човек во моментот, на живење, неговите теми, сфери на размислување, така што навистина тука треба да се работи, многу да се работи, за да можеме и да и го дадеме потребното внимание на литературата за деца во моментов и за да може ете да ги насочиме и младите творци да творат за деца, не само за нешто што е абстрактно и што е можеби ете повеќе припаѓано на свет на возрастните. Има тука широко поле за работа и за действување. Да, широко поле за работа и действување, и широка е и оваа тема за самиот наш разговор, и како што и предпоставов, навистина брзо ни истекуваат минутите предвидени за него. Секогаш е така кога сте наши гости. Сакам да ви се заблагодарам што ово утро бевте дел од нашата емисија, да посакам оваа трибина од која што и вие ќе бидете дел, да донесе нови идеи, нови сугестии, па и понатаму желба за промени, но кон подобро, и нормално за краток, за најкраток можен период да ги видиме тие позитивни резултати. Се надевам ете дека следниот пат може би тоа ќе биде конкретно наша тема на разговор. Благодариме и ние, почестени сме и морам да ви одам признание за усетот што го имате во поддршката и стимулирањето на ова значено прашање, како и на бројни други прашања за кои што сме разговарале во одони предходни пригоди. Зготвени сме за соработка и ова импулсирање што го правите во регенерирање на прашањето за јазикот и литературата, значи дека сте во непосреден слух на она што представува една наша национална агенда. Ви благодариме за понудата, соработката е отворена, така што се надеваме дека понатаму ќе имаме прилики за следни дискусии на темата
Јазикот и литературата за деца. Јазикот и литературата значени за нас, затоа и сакаме да ги отвараме овие теми од срце. Уште еднаш ви благодарам. Беа тоа професор доктор Елизабета Бандиловска и професор доктор Мито Спасевски од педагошкиот факултет Свети Климент Охридски во Скопје. Ова беше темата посветена на литературата за деца и млади, а таа истата тема ќе биде отворена на утрешната трибина. Јас искрено се надевам дека, како што реков, ќе имаме убави и позитивни резултати од истата и дека нашата македонска литература за деца и млади ќе биде се подобра и подобра во иднина. Време е да го заокружиме овој наш прв дел од Македонија денес. Нормално останува поканата да не го менувате каналот и понатаму да бидете заедно со нас, затоа што имаме уште неколку интересни теми предвидени за нашето денешно дружење.